Manamana. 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 Здраво на сите. Еве се наоѓаме, не знам во кој поред издание. Еве, деветто издание поред ток шоу Палјум, јави од режијата. Оти јас не памтам некако со бројките послабо. И прво како прво да ги поздравам гледачите на Битола, на Прилеп, на Ресен, на Демирхисар, сегде до кај што се гледа Тера телевизија. И да ги поздравам и сите други гледачи кои не гледат директно на Тера телевизија, али покасно не гледат на YouTube. Значи сите другарчина, да ги поздравам во Австралија, во Канада, во Америка. Голем поздрав на големото друштво во Охајо, Америка, Мими Штанчевски со другарите кои редовно ја пратат ток шоу Палјо, емисијата и шоуто. Значи, продолжуваме понатаму, еве го чекаме гостино, тој малце се подзакаснува, али кајде ќе дојди. Го очекуваме. О, еве го, здраво, свежио, легендарио. Свеж, тој е на наше биточанче кој сите си го знаеме. Значи успеа да стигнеш. Добро вечер, добро ни дојде. Добро вечер, почитувани господа. Господа, дами и господа. Ladies and gentlemen, this is organization Freshmen of the People for Macedonia. Значи, испраќаме голем поздрав до господин Палјо и до цела Америка што го поштова, до цела Битола, до цел Прилеп, до цела Македонија, Тетово, Гостиле, Кичево, Кабардаци, Неготино, Струмица, Делчево, Берево, Кратово, Доиран и цела Македонија што постои 2 милиони жители. Испраќаме голем поздрав до господин Палјо, кој најмногу ме поштова мене како жител на сите бизнисмени, кој свежио има две држављанства, кој живеам во Германија и во Битола. Сакам да ги поздравам моите другари, кои вечно работам со нив, и господин Палјо, кој вечно пие со мене кафе во центарот на градот. Точно, на Широк сокак. Маршал Тито улица. Сакам да ги поздравам сите Магнет и Гучи, Симбол, Джеспорта, Миленијум, Лектира, Инстинкт, Инфинити, Рашчекор, Зевс, Триан, Латаса, Греко, Тач, Рефлекс, Морисон, Гете, Фикс, Близ, Папас, Космополитан, Портал, Позитив, Негатив. И голем поздрав до господин Барфлај, до Митко, до Сламката, до Споа. И голем поздрав, ако сакате детето да е ваше, побарајте го Трпчевски Таше. Кој вашиот сон ќе биде реалност. Улица Борис Тидич и големата болница на господин Трпчевски Таше милионеро. Шалите! Значи, улица Темница број не се гледа. Одговорот ти е точен. За македонски притисни еден. Притиснет еден. Голем поздрав до цел Широк сока, како забораев некој, нека ми биди извинет. Значи, сите зборвай си, јас да го отворам джамо, ми се збонешки, зборвай си. Сите га печи ги поздравив, значи Магнети, Гучи, Симбол, Джеспорта, Милениум, Лектида, Инсект, Инфинити, Рашчекор, Зевс, Триан, Батаса, Гегел, Тач, Рефлекс, Морисон, Гете, Фикс, Близ, Папас, Космополитен Портал, База, Позитив, Барфлај, Дома, господин Мико и господин Стево, да биди поздравен од господин Свежио и екстра поздрав испраќам до моите спонзори што живеат во Австралија, до господин... Тоја рунда! До господин Бастора, до господин Грозето и до господин Супан, кој живе во Нујорк. Испраќам поздрав до моите брачеди, кои сега ме чекат дома да прославам со господинот, кој вечно ме чекат да прославам, господин Сртки, господин Джани, господин Майкл, само микрофончето е неговата сопруга и неговата сопруга и до сите. И испраќам голем поздрав до моите спонзори кои вистински ме финансират во центарот на градот, кои што се вистински европски луѓе. Значи господин Таше, господин
Ignacija Stil koji работи со Швајцарија, значи продава ламинат, плочки и се што постои од домашна потреба. Едно прашање до Свежио. Како дојде до идеја да соколичката? Значи идејата. Да го развиеш овој ми беше. Пред идејата. Пред да работиш со тоа што се занимаваш. Јас работам. Како на пример како стам вака. Значи моите родители уште се тука. Имам сестра, имам зет. Мојот татко и мојата мајка се во странство. Значи мојата сестра живе во Цветан Димов, Генимале. Се занимава со текстил, се занимава со бутик, се занимава со пластика, се занимава со текстил. Сакам да ги поздравам сите во центарот на градо, кој што му прави промет и мене кој што ми прави промет. И екстра пуштам поздрав до господин Палев, сакам да го поздравам што ме покани на интервју. Тој е еден од легендите. Значи, мене ме поштоваат сите во центарот на градот. Значи, актуелот на Тера, голем поздрав до Тера и до телевизија Тера, до телевизија Тера и до сите гледачи од цела Битола. И после, например, твоите беа Германија, како што разбрав. Моите се 42 години во Германија, живеат во Дизелдорф. Значи, Дизелдорф, имам сестра во Минхен. Жената ми моја е од... Сакам да кажам, жената ми моја е од... од Минхен. Се запознав со жената ми моја во 14 години. Си најде германче. Со жената ми моја се разпознав на 14 години, мислам, моите другари... Се бендисав. Се бендисав ме, да ти кажам, та ми покани кафе, македонско кафе. Потоа јас прифатив. Ко ти користете македонски производи? Време е за клипче, време е за клипче и се враќаме после рекламите. Еве, сега мало пауза прави. И се враќаме после клипчето. Окей. Еве, малце и да е на некоја друга страна, со тоа че сме сега пак. Одиме кај манастиро Светилија, преку селото Драгош. Еве си возиме со точачето, сонцето си печи и одиме некај манастиро Светилија преку селото Драгош. Еве го селото Драгош. Еве го перистерчето со снеѓе шуво се гледа. Значи се преместивме на друга локација со точаче, прошто падевме пелистер со пешки. Така. И значи, чим се качваш на угорница за точак, треба малце да си задишам, така? Оти ми пише таму, да го задишам бе, Пајло. И па нема да бидеш задишан, ако пиеш кафе на широстокак, тогаш не се задишваш. Ама ако ќе се качваш на ваква горница, нормална емоција си задишам. И леле, мари тој. Пак ќе се јавиме во живо од манастир Светилија Драгош. Чао! Еве, продолжуваме после клипчето. Вечерашен гостин е Свежио, али вашето целосно име и презиме не го знаеме, пошто сите напрекар и мене не ме знаат дека сум Лазаревски Зоран, сите Пајло ме знаат. И ме прашуваат како ти е името, презимето, и јас морам да му кажам Лазаревски Зоран. Му честитам на господин Лазаревски Зоран што ме покани на шоу. Тој е еден од најдобрите, мислам, фитнес студио, Пајло. И ме нема се зборвеме. Го знаете како Пајло. Јас го сакам како мој другар, мислам. Дали личиш на Касиус Клеј? Личам на Касиус Клеј. Ти има тречено? Да. Личиш, вистина личиш? Да. Одговорот ти е точен. Точно, нема не грешен. Че сакам да испартам голем поздрав до господин Пајло. И сакам да кажам дека
сите бизнисмени во центарот на градот дека ме поштоват и сите кафичи во центарот на Битола затоа ме сакат. Ти си светски човек. Нато сум светски човек. Имам одено во Германија, во Швајцарија, во Холандија. Таму некои реклами си снимал за Милка чоколада, вистина ли? Имам снимано реклами. Значи тие реклами коштат по 3-4.000 евра, ама тоа нема везе. Јас не уживам, туку имам спонзори во Битола, ги сакам. Моите спонзори кои се? Трпчевски Таше, Плоднос, и моите спонзори кои шо се? Сите кафичи во центарот на градот. Значи ви ги кажав. А како беше рекламата во Германија за Милка чоколада? Нешто? Да свенеген минутен комен си на Фулькафен. Но в 2 штун, бите, немен си Милка. Централе штрасе. Бите, Ауштаген штеле. Јавол, хер генерал. Јавол, ich bin der Mann in Deutschland. А за Opel Калибра рекламата Fiaba Fia 17 вентилен einspritzen. Das значи, turbo neue Opel Калибра. Значи моите спонзори кои работат со Volkswagen. Моите спонзори работат во Минхен, Штутгарт, Франкфурт и Дизелдорф. Моите спонзори се кои? Господин Павловски, господин Грозјето, господин Басмата. Тој од Кавадар ти е Грозјето? Од Битола. Дека Грозје. Господин Грозјето. Живе во Битола. За 4 месеци мојте да ме видите во центарот на града во Широк Сокак. Во Широк Сокак со господин Грозјето, кој го обожавам многу. Значи Битолско Грозје. Битолско Грозје. Точен. Точен одговор. Нема шо Кавадар ти само Лозија. Го поздравувам господин Битола Лозија. Го поздравувам господин фитнес студио Палео, кој што ме покани на шоу. Пошто е легендарно. Тој е еден од најдобрите... 20 години фитнес Палео. 20 години фитнес студио Палео, кој што ме покани како еден од најдобрите бизнесмени во Европската Унија. Не само Битола и Балкано по широк. Не само Битола, туку Балкано... И по широк. И по широк. Кој работи со тигри, алфи, специјалци и државни безбедности. Ги поздравам сите во медиуму на Тера. Еден апел. Еден апел до сите. Ги поздравувам моите народ, кои што постојат, кои држат ислам вера, кои сакам да му пуштам еден поздрав. До сите. До сите. Оти Македонија е земја на сите без разлика на националност, вера. Одговорот ти е точен. Значи, сите сме еднакви државјани нова република. Македонија е најдобра земја. Ако спечалите, господин Палеош спечали од Англија, значи многу големи пари. Франција. И Англија. Франција и Англија. Ги донесе во Битола и ги троши низ Битола. Значи, родниот крај, родниот крај. Родниот крај наш, кај што сме родени. И ти кога дојде од Германија, так. Јас кога дојдев од Германија, како дете од 7 години, моето дете, јас имам 3 дечиња. Моето дете учи Толкави се, ева те видат. Трипумпановски. Има тука едно дете скриено. Имам едно дете тука скриено. Имам едно дете. Прошета е од. Три дечиња имам јас. Значи, второто дете ми е во Трипумпановски. Четврто деление е 10 години. Значи, син ми мој е во техничко. Три деца имаш? Браво, три деца имам. И малото ми е 2 години. Браво. Ја поздравувам мојата сопруга, фала што ми направи документи и фала што ме зеде. Та е на Обама внука. Немам мрдање тука за свежио, пошто е специјален човек, треба и специјална невеста. Одговорот ти е точен, господа. Пошто на Клей не личи секој на Мухамед Али Клей, Касиус Клей боксерот. Значи сакам да го поздравам господин Палео што ме повика на шоу. Јас сум еден од најдобрите бизнисмени кој вистински за вас работам за Македонија. А како ти е реуно? Например, излегваш од Цавајле со количка? Значи, излегвам од Цавајле. И прво тргнуваш? Прво, со жената ми пијам кај трајче кафе македонско. Леле, бе, како си живеш западно, абе, лада. Македонско кафе. Татко ми мој, мора да го знаете, цела Македонија и цела Битола. Битола е една од битолските конзули. Татко ти потекнува од стара фамилија? Татко ми потекнува од старата фамилија. Сега се срикојте ми мој, таму. Татко ми мој е во сранство. И секогаш одам на одмор кај татко ми. По 3 месеци
и се враќам јас назад за вас. И после почнуваш со кафето? Македонско кафе со господин Палео фитнес студио тука. И после со количката? После со количката слегнувам од Магнет до Игучи, до Симбол, до Дже Спорта, до Милениум, до Лектира. Твоја територија, твој реон е, не сме никога ти се меша. Рашчекор, Зевс, Триан, Лакасел, Греко, Тач, Рефлекс, Морисон, Гете, Фикс, Близ, Папас, Космополитан, Портал, Барфлай, База, Интермецо, Барум, Паузе, Позитив. И господин, и господин Шемата го поздравувам. Што има сега конек... Еден и два. Конекат двојка и кец. Конек, кец и двојка. Контаци. Има контаци, еден и два. Одиш таму и те конектира со Штекундако. И голем поздрав до моите спонзори екстра, кои намногу ги сакам во светот. Значи, Трпчевски Таше, Игнасија Стил, Печо Пријатели, кои нон-стоп живеам со нив. Тие се мој родум. Значи, со нив нон-стоп сум на кафе. А после тоа одиш низ пазар, малце со количката ли? Значи, низ пазар живеам со сите те згаджи што постојат. Значи, со овоше, кои што работат со текстил, кои што работат со техничка роба, кои што работат со други прекамбени работи. Јас ги сакам сите македонци. Сакам да кажам дека сум еден од интернационалите. Не да мислите дека сум... Сакам да кажам дека сум ром, ама сум писмен. Точно. Сакам да кажам дека сум еден од... Сите ги сакам од ѓупците. Тие се ѓупци, така? Ама испразнато е горе. Сите се сранство. Сите се со документи, сите се со книги. Кој ќе ги видам со џипо и ми се полни... За мене во поарен живот, за мене не иде. Во поарно живот, во поуба атмосфера. Кај шо ќе се снајдат? Значи, се венчаја, има документи германски, има документи француски, има документи американски, има документи австралијански, има документи се. Сакам да ги поражувам моите спонзори кои шо ми пуштат сите македонци, сите роми, сите турци, сите од светот шо ме сакат ме на јутуб, на фейсбук, на Владкас и на Вибер, кои шо комуницирам. Испрекам голем поздрав до... цела актуелна тера и до господин Пальо, кој вистински мене ме поштован, вистински ме сака како еден интернационал човек, кој го поштовам. Малце сменавме, проштата емисија, значи морав цело време јас да зборам, сега малце се смениме да се одморам. Сакам да го одборам, малце. Гостино беше, проштата емисија, малце покретив, ама сега, еве, имаме гостин, што се зборва. А како беше то... Како излезе таа анекдотата на некој ти зборна, некој грци и гракинка шо беше за... Сакам да ти кажам дека ми зборна едни грци седев до господин Конек, до кај Шемата, комуницира македонски. Таа ми збора, сака да купи од камен артикли, иначе продавам освежувачи и сунгери, и трулекси, и стрес, и за огледала имаш од јас викува огледала. И за огледала. Овие твоите огледала можам да ги освежам, да сјаја. Некако не се чисти ова објекто. Ти од кај тебе да земам јас, види? Па моите средства мора да ти ги додадам тебе. Зато свежина ќе има овде. Одговорот ти е точен, господа. Нема да мириса кој ќе вежбат другието, ќе има свежина. Одиме со клипче. Одиме со клипче. Реклами молам. I'll be back. Next time. Ladies and gentlemen, this is Organization Palo. This is... Еве, и најдолгиот пат почнува со еден чекор или со едно завртување на педалите на точако. Еве го, манастирчето Свети Илија. И полека си се доближуваме на кај него. Колку е убава наша македонска земја. Колку има убави манастири, цркви, планини, реки, езера. Каква убајна. Уште само една малце, малце поголема свест на овој наш македонски народ. И ова земја може да биде уште поуба. Поизградена. И да биде се по-убо, па не.
Ми падна капата. Чекайте, моце. Ели го капчето. Ми падна. Сега ти си го дигне. Ето така. И продолжаме кон манастир и ке седиме во живо. Од манастир Светилија преку селото Драгош, Битола, Македонија. Врп! Јуху! Еве се враќаме после клипчето и после рекламите. Значи бевме на тоа како излезе таа дававерата со телефонот со и кој ти побараја тие роботи што му одговори. Значи ми побараја... Тие зборваја цело време, ама на грчки. Да, на грчки ми комуницираја, јас толку не разбирам грчки. Сакам да ви кажам дека разбирам германски, енглески, турски, македонски. Сега ја учам во лексика кај господин Аврамо. Поздрав до Аврамо, манекено. Поздрав до Валентина, Пелагонка 2. Испраќам голем поздрав, кој има две држављанства како господин Свежио. И значи, голем поздрав, таа ми комуницира мене за македонски, му велам јас. Таа ми комуницира мене Калимера Тиканис, Евхаристо, Екатосија Динарија. Јас му велам, извинете, господјо, не се малтретире, за македонски притицне теден. Не те разбирам. Не ме разбирам. Не ме разбирам. И после, например, кога ќе одиш низ пазар со количката, колку ти е работното време, колку време си одиш после дома да си се одмориш или цел ден си на улица со луѓето, од пазар имаш друг реон некој или... Значи, работното време ми е, кога ќе станам од Сабајле, кај 7 часот, децата моји одат на училиште, ви кажав дека имам 3 дечина. Моите деца одат, едни од техничко оди, други оди Трипон Пановски, и моето трето дете е мало 2 години. Сакам да ги поздравам мојата сопруга, кој шо ќе не гледа, кој шо ќе не прати на емисија во Тера. Ги поздравувам сите медиуми, ја поздравувам Екстра Тера, кој шо ме повика господин Палјо, фитнес студио Палјо, кој организира за мене екстра шоу да комуницираме со господин Палјо. Ама разбав и нешто во музиката, нешто си бил смешан, песна, некоја знаеш да... Значи во музиката ти е... Си направил стихој некој... Господата кој што ме повика во 106-ка. Поздрав и до 106-ка радио. Поздрав до Кире Зоран Мишевски Милан и господин Джоджа, кој што ме повика во 106-ка. Екстра поздрав до нив, кој што имам направено за нив песна и кој што живеам со нив. Кој што одам нон-стоп со нив по дискотеки, по клубој, нојкен клуб Барој. По ти нојкен ти е работа. Ти поздравувам многу. Песната му јака беше, како беше некако? Ја знаеш ти на памет? Значи, можам да ви ја кажам песната со господин Палјо, кој го поштовам најмногу и кој го сакам. Сакам да ви ја кажам песната и можам да рецитирам. Let's go! I love you forever. Ladies and gentlemen, this is the organization. This is the good boy. This is the freshman. Listen to me. Јас и ти сме другари стари. Имам и женски, имам и пари. Зато сега немој да ми лаеш, оти утре ќе ми се гаеш. На забави одиме многу чесно. За нас има секаде, секаде место, бидејќи ние живееме близко. Секоја недел одиме близко. Прајди има, мадафака. Сакаше тој со нас да се кепа, поради една женска лепа. Низваде нож без да не реди. Почна се пали дека брато ќе ни го чети. Тупанца не стегна, нога ни крена. Лице ми мана ни отвора рана. Се уплаше тој, кога биде крк, презезата врата ја летна прак и немаше греке кај да не бега. Тогаш му реков ми каде сега, веднаш го патев со коца, го штупнав со тупанци, веднаш го кутнав. Почне и него да му тече крк и јас му реков да не седи ба прак. И слушайте сега, што би велам јас, Свежио, бизнес тера за вас. Ало ти е, за сите ти гори. Не само музики, але ама. Значи, еден од најдобрите шоу во Македонија. Ток шоу Палјо. Ток шоу Палјо, кој работи со господин Свежио. And Свежио Company. Ladies and gentlemen, this is organization Freshman. The best of people for Macedonian. Macedonian, I love you forever.
I love you too. И кога беше Германија, колку време седеш? Да ти кажам, Германија имам живеено од 7 години. Значи од 7 години живеев по 3 месеци, се враќам. Разликата таму тука како ти се пендиш? Разликата ти кажам, едноставно живот. Кога излезам во Германија, седам со македонци сите. Сите во секоја држава има македонци. Значи Германија, во Швајцарија имам одено. Сега посаквам, сакам да одам. Имам фамилија, стрикој мој. Значи од татко ми браќа, сакам да одам во Америка и во Австралија. Веќе аплицирав. Мојата фамилија живее повеќе во Америка. Тие има визи. Тие има 10 годишни визи, кој живе Цветан Димов овде ги не мале, се вика господин Шамо и господјата Мирем. Тие ми се сестра и зет. Јас имам 4 сестри. Една имам во Минхен, живе во Штамберг. Може да го поздравам господин Бале, кој што ми е спонзор. Секоја ден шо пијам македонско кафе во Легенд, кај господин Нервата. Го испраќам голем поздрав кај господин Нервата. И што мислиш за разликата? Поубо за живење Германија? Значи, мене ми е едноставно. Кој ќе сакам, кој ќе ми зажедни душата, другарите мои кои што работат со шлепери на транспорт, го поздравувам прво кој што работи во Шведска, Чкрепата, го поздравувам Саше Камело, ги поздравувам Преформанс, кој шо работат со транспорт на коли, и цела државната безбедност, и моите другари кој шо работат, господин сакам да би кажам, Рифат, кој шо работи, тој ми е стрико мој, работи со најголемите бизнисмени во Европска Унија, кој шо влегва... Носталгија, кој беше Германија за Битола? Да ти кажам, сакам Битола, да сакам цел живот. Таму и... како се осекјаше? Сосеќав како... Таму ли ти праја здраво доку луѓето како? Или... Сакам да ти кажам, кој ќе ми зажеднеше душата, сакав да ги видам моите македонци. Оти моите македонци се населени сите во странство. И чим ти фале овде, одеше да ги видиш? Чим ми фале ја, ќе одев да се ги видам. И таму на која штрасе шетавте? Јас имам шетено, ти кажам, во Минхен, во Штутгарт, Дизелдорф, Франкфурт. Имам шетено во Берлин. И го поздравувам другар ми мој, кој најмногу ме финансира, кој е Лео Компани, кој живе во странство, кој има 10 шлепери низ Македонија, кој работи со Мермер. Голем поздрав испраќам до него. Му пожелувам среќа, здравје, доколку ќе ме слуша, испраќам голем поздрав до Лео Компани. Значи го сакам од срце. Последен пат кога беше во странство, Германија? Последно имам одено пред 3 месеци уназад, влегов кај мајка ми моја и кај татко ми мој. Кај мајка ми моја и кај татко ми мој. Кај мајка ми моја и кај татко ми мој седев 3 месеци. И во? Јас имам македонски пасош, а жената ми има држављанство во Германија. Сега одлучува жената ми моја од што ме сака и од што ме поштова со моите деца. Трите деца, што си ги сакам, сака да ме усво во Германија. Ама му велам, Битола, македонско кафе пиеш, секоје савајле. Со мене утринското мен го јадиш во мојата куќа. Можи да дојдам за 3 месеци, ама сакам да се враќам со тебе. И мојата жена живе со мене, моето задоволство. Значи ме гледа како се трудам ниш, широк сокак и цела населба. Значи, без потреба, влегвам... Ти си домакин човек, те знат сите. Точен одговор, господа. Цак, чак. Значи, влегвам Битола, влегвам Скопје. Так, салфетки, шо му треба, освежувачи по кафичите. Влегвам Скопје, Тетово, Гостивар, Кичево, Кавадарци, Неготино, Струмица, Тетово. Цела Македонија влегвам, 2 милиони Македонија. Голем поздрав испраќам, кој вистински ми ги царинат моите коли и кој вистински се моите спонзори. Кој вистински ги сакам... Home delivery имаш. Home delivery му носиш на луѓето и по дома. Кој ги сакам вистински. Тие се Генекс. Го поздравувам Боби. Го поздравувам Шпедиција Генекс. Ги поздравувам моите друга и во Охрид.
кои живеат за мене, кои вистински ме финансираат да живеам, да бидам бренд во ова македонска земја 2 милиони кој постои. I love you forever. Сите ве сакам. Вака на кај Скопје одиш? Отидеш кога ти се јави празник, нешто шо празник беше ваш некој? 8 април одам. А 8 април е празник? 8 април, да. И Скопје се берете таму сите? Точен одговор, да. Живеам во Рамстор трговски центар, имам државни безбедности, кои живеат моите фамилии, кои работат доктори. А Скопје кај се берите кога ќеш? Има да место кажам, некој специално? Да. Имам во Рамстор трговски центар Скопје, во МРТ, има кафич, седам таму, имам во АС, седам таму, неразликано, седам со разни луѓе. Значи, Скопје живеат многу врсти на луѓе. Живеат македонци, живеат албанци, живеат турци, живеат и сите националности. Значи, сите ги сакам да поштовам. 800 луѓе негде има. 800 жители има во Скопје. Сите ги поштовам, сакам да кажам. Да. Ја живеам и со 13 милиони во Истанбул. Скопје сега го изградија, го направија, го дотере. Скопје е убав. Скопје сакам да биде најубав од Македонија. Битола сакам да биде убав. Тетово, Гостивар, Кичево, Битола, Кавадарци, Неготино, Струмица, Берово, Делчево. Оти Битола е една. Оти Битола е градот на конзулите. Која освои господин Свежо да работи. Што ги работиме со господин Палеото, финансите од Европската унија. Од озгора па надолу. Од озгора па надолу ги носиме во Битола. И ги трошиме. Кафе, љубов и се друго што постои. Време е за клипчакис. И се враќаме назад после клипчето. Реклам лак. Еве го манастиро Светилија. Каква убајна, лауда му на тие што го изградија. И на какво место се наоѓа. Еве тука другото објектче. Изда ова е новиот дел, а ова е сега што го снимам стариот дел. На раквиците ми се сушат капчето и блузичето. Оти ги спотев. Сега си сум поблиско до Господ, здраво Господи. Еве камбанаријата, чешмата. Гледајте на какво место е направено. Заокружен со планинчина, со природа и со бајна. Еме го селото Драгош. И еве го манастирчето. Новиот дел и стариот дел. Каква бајна. Пелистер и сима снеѓе уште, ама пошто пролета веќе на велико дојде на големо, ќе се стопи снеѓето. Сите манастирчина се на најгој места направи. Така и треба. Во природа. Заокружени со планини. Од сите страни. Таму е Грција. Тука е близко и грчката граница, но 3 километри, 2-3 километри. Денес ко трднав дидам наваму на широк сук, как не баре велик ден. Луѓе. Ама ако греало да се сонце, немаше толку време дожд врнеше. Ма не е лош и вака во природа се користи маце. Недела, сабота е за на широк сокак. Ама ако секој си има желба да се прави како што си сака. Јас си сум на манастирчето Светилија. Си
и уживам овде со бицепсите, со природата, со пролетното ветре и повторно ќе се јавиме од некоја друга локација со патешествијата на Лазаревски Золампајо. Goodbye и bye-bye! Завршваме со еден поглед кон Пелистер. Чао! Еве се враќаме после рекламата и кажи ми за... Значи, господин Палеото ме повика на шоу. Бак така камерата! Господин Палеото ме повика на шоу. Сакам да му честитам се најво и сакам да го поздравам. Кој го обожавам како тип на градо македонски бренд. Кој го почитувам. А кој те повика, рече нешто Лукас шоу? Господин Маријан Лукас ме повика со Игор Джамбазов да комуницирам. И сака да не повика на шоу со господин Палео, тој со господин Свежи ода одиме. То значи ќе биде голема атракција. Значи голема атракција, можеме да го повикаме и Битола во нашето шоу, кашо организираме со господин Палеото. Значи господин Палеото и господин Свежио. Може да го повикаме и господин Игор Джамбазов. И да направиме трио фантастико. Одговорот е тој. Па може да го повикаме во тоа шоу. Може да биде Тони Зент, Слаткар, Каролина Михајловски, Тони Михајловски, Тони Михајловски и да направиме еден џумбус ток шоу. Може да направиме едно шоу. Да не се зле кој јади кој пие. Ladies and gentlemen, this is organization freshman. Да направиме. This is the people from Macedonian man. Да биде jungle people. I love you forever. Yes. Голем поздрав до господин Палео што ме повика на шоу. Испраќаме голем поздрав до него. И... Со шо артикли располагаш во количка? Значи, моите артикли... Значи, на број ги производи. Доаѓат. Свежина... Моите артикли, можам да ви кажам, дека имам дистрибутери со државни држављанства во Европа, кои шо вистински транспортират со мене, кои шо вистински ги поштовам. Имаш и они... гледате во живо. Значи, гледат детективи, началници, полиции, државни безбедности. Тајни агенти. Тајни агенти, алфи, специјалци. Со лажни мустаки. И државни безбедности. Испраќам голем поздрав и до нив. Му почитувам најдобро здравје и сабајле сакам да пијам со нив кафе. И во количката артиклите се... Во количката артиклите се... Борчина, миризливи за вкола... Парфемчина, освежувачи, сумњени, миризи, трулекси. Средства за господинот Палео да ги чистим овие стакла. Тие средства... Сада мириса убо. Доместно ЦИФ, АРФ, АЈАКС. И сите работи кои шо ги работам, јас мојте да ги видите... Варикина за белење. Одговорот ти е точен, господа. Значи, еден од недобрите фитнес студио Палео, кој работи со господин Свежио... Сјај за пајнци имаш? Сакам да ги поздравам сите теретани во центарот на градот, кој шо ми прат промет. Како прво сакам... Да го поздравам господин Палео, фитнес студио. Го поздравам господин Тони, бандата, господин фитнес студио Палео, господин Гладиатори и... Тео Универзал. Тео Универзал. И сите кои шо ги заборави во градо, може да комуницира господинот Палео. Затоа што ние сме рамноправни, слободни, и шо сакаме си правим? Одговорот ти точе! И сега шо плано имаш за понатаму? Сакам да ти кажам шо плано нешто имам понатаму. Нешто кај шо немаш одено прошетано да одиш да видиш. Сакам да видам... Ама пак ќе се враќаш во нашиот стари крај. Одговорот ти точе. Ја сакам Македонија и кај да одам, мислам. Имам фамилија моја од татко ми и од мајка ми. Мајка ми моја живе и татко ми 42 години во Бохум. Во Немачка. Во Дизелдорф. Сакам да ти кажам... Еден му рече, јас во Немачка ќе одам. И тој му рече, каква Немачка, бе? Та имачка, овде е Немачка. Одговорот ти е точен. Значи, не можат овие шоу, што ги правиме во Македонија. Јас правам и во Германија шоу. Ама позамрзнати се нега. Ама позамрзнати се. Значи, комуницират, ама комуницират на германски јазик. Е, зато му велам. И полазни, за македонски притиснете еден. Ете така, да се разбериме како луѓе. Оти ти е дојч, мој чан шприц, мај шприц. За македонски притиснете еден. И прицкање,
Голем поздрав до моите спонзори, што се во центарот на градо, како господин Фитнес Студио Палјо, како господин Игнасија Стил, како господин Трпчевски Таше, како господин... Не каже кај ќе заминваш во иднина, рече не иде, ќе одиш, ама... Можам да кажам да... Австралија да иде, да одам, Канада, Америка... Сакам да одам, бев, значи ви кажав, бев во Германија и бев во Швајцарија. Сакам да комуницирам за господинот Палјо, сакам да посетам во Америка, нема модено, и Австралија. Во Австралија. Топло, Австралија, топло море. Австралија ги имам најголемите бизнесмени кои што работат во Битола. На плажа со количката. Кој за 4 месеци ќе дојдат моите дистрибутери кои што работат со мене, кои што ги сакам најмногу во светот, тие се господин Сатки, господин Джани, господин Грозјето. Сега ќе ти кажам една идеја многу јака. Господин Ислам, кој ги поштовам најмногу во Австралија. Замисли се, живаат... Австралија со количката, одиш по крај плажа. Капи, да не ги гори глајте од сонцето сламени, чадорчина за сонце, масло за мачкање да не изгора. Точен одговор. Одиш, му носи сладоледи. Абе, шо не можеш да му носи со количката? Сакам да ги трошам тие производи, шо рече, третман за депилација, сонџев. Прскаш да и паѓа влакната. И, одговорот како, ти е точен. Нема шо волна оде. Одговорот ми е точен, господа. Тоа 40-те, 60-те години беше со волна подмишка, ламо таму. Сега знаеш како е, бричени. Сега легваме, се започнува од тебе, Нивеа, фор мен. Зато свежио, не може прекаро джабе, бе. Е, тоа е свежио, господа. Врвиш ти и свежи носекам. Меси джамо, кој ќе го отворам на широсоках, тебе не те гледам, осекам некоја свежина, некој мирис и реков, сигурно има поминато, дзирка мене си подолу. Свежината се спушти на широк сокак. Ви благодарам, господа. Сакам да ги поздравам моите спонзори кои живеат во Сидни, во Мелбур, во Перт, во Джелон. Ги поздравувам моите цела фамилија. Еве јас да поздравам една страница. Може. Се вика Битола заслужува повеќе забава. Значи да има повеќе журки. Одлично. Кој како Белата Нојк, како DJ Пајло, кој беше. Кога има забава надвор на отворено, на стадион има DJ да се викат. Одлично. Значи, отворивме са една страница, и јас сум таму админ, и се вика Битола заслужува повеќе забава. И тоа мора се направи да стане маце позабавно во градо. И плюс ги поздравувам и јас, Мимич Танчевски од Охајо со друштвото таму. Одлично. Во Америка што стану да гледат. И јас ги поздравувам од господин Свежио. Точно. Мимич Танчевски. Голем поздрав да примни од Охајо. Од Охајо. Во Америка. Ladies and gentlemen, I love you forever. Близу Нью Джерси. Нью Джерси. I love you forever, Нью Джерси. This is the people for Macedonian man. Fresh man. Палјо man. I love you forever. Спораме на сите јазици овде ние. Значи живеам со господин Лексика, биро за странски превод со господин Аврамов. Пелистерски манекен кој беше во клипо кај мене прошлата емисија, Аврамов. Тако званио господија... Кларк Кент, тој е Кларк Кент, супермен што се преправа значи на чарите. Одлично. Ќе го викни ми негова емисија. И со господја Валентина, кој живее во Пелагонка 2, кој ни предава часој германски, кој вистински ја почитуваме, кој шо влегва секој минута во Европска Унија. Голем поздрав до нези и до сите моите спонзори на господин Палјо, кој пијаме нон-стоп кафе вама... Во македонската титула. Македонската титула, дајш кое? Господа, ве почитувам с цел медиум во тера, голем поздрав, до нашиот камерист. Камеристо Јовче. Господин Јовче, кој живе вистински во македонската битолска населба. Оти има некој живеат лажно. Оти има некој живеат лажно. Имат пари, не трошат. Живото врви по крајнив. По крајни бројат паринјата. Одговорот ти е точен. Еврејте шовелат, парите се твои, тие што ги потрошиш на тебе, не ти е на банка. Точен тие не се знего ги троши. Значи ние што ќе спечалиме со господин Палјо. Си трошиме. И со целата Македонија моите дистрибутери ги трошиме во Битола парите, ги со носиме. Со паровата живеј денес. Точен одговор. Од утре, од кај знаеме што не чека. Од кај знаеме утре што не чека. Голем поздрав до моите спонзори кои што ми прават секогаш промет. А ти само кафичи ми спомна, некои ресторани тебе дисват, имаш јадено. Значи голем поздрав до господин Белата куќа, до господин Јанчевски. Убо јадење кај шо има така. До господин Миле Јанчевски, до премиер центар
До господин Миле и господин Јанче, голем поздрав. Ако и ти купи ночари, некој другар мој ти купил. Значи, едни од легендите кои ги сакам најмногу во Македонија, кои ги поштовам како личност на градот, кој што е господин Драги Зоки со господин Свежио, кој го обожавам најмногу во Битола. Драги Рамбо и... Господин Драги Рамбо и, Зоцо и господин Рамбо. Зоки, да прими поздрав неговиот татко. Рамбо помалио. Господин... Ама во раст, иначе вака, во години поголемио. Господин Драги Зоки, да прими голем поздрав. Поздрав од мојот тато, кој што ми комуницираше на Вибер, на телефон, кој што може да го поздрави и да дојди екстра за него од Дизелдорф, кој најмногу ве сакам во Битола. И драги што ти вече, пари купи си ночари. Ево ти, да господин Свежио, што треба за тебе, кој најмногу го обожавам во Битола, кој најмногу го почитувам како личност на градот, како личност што ме спонзорира за пелистерка. И ги поздравувам моите дистрибутери кои што работат со мене. Не само и пелистерка ги поштовам, сакам да ги кажам моите спонзори кои што работат за вода. Значи, ладна, добра вода. Ги поздравувам Суна, господин Зија. Сите фирми ги знаеш. Ги поздравувам Роса. Ти си фирма мен. Ги поздравувам Бела Роса. Ги поздравувам и Гербина, ги поздравувам и Синалко, ги поздравувам и сите представници што организираат. Синалко малко бев пиев, тика од тиквеш. Ги поздравувам сите во центарот на градо, екстра го поздравувам господин Крто, значи, кој работи одиш со Скопска. И по ресторани, и по кафичи. Кој е дистрибутер на Скопска, кој работи со Кока-Кола, со Шлекс. Дали го ѓош на некоја свадба ваша, тамо ти вашите свадби се много отговорот атрактивни, ти точен, да. Динамични. Дали го земаш микрофоно и да ги поздравиш гостите, да точен речиш? Отговор, да. Надвор е паркиран голф или најдени се клучеви од тико. Точен одговор, да. Значи, можеме да ви кажеме дека ние правиме наскапи свадби. Темпераментни, весели. Темпераментни, значи, кои шо влегват од Австралија, од Америка, од Канада, од Шведска, од Швајцарија, од Германија, кои што прават во Битола свадби. Сакам да ти кажам дека сите ресторани... По една музичка група свири или по две-три се менмат? По две-три музички звезди. Сакам да ги поздравам звездите на Македонија. Ора, се... Чочек, све. Ора, Чочек, све и се што постои. Како прво сакам да ги поздравам... Запамти си ја мислата, се враќаме на Ора и Чочек. Се враќаме на... Одиме на клипчето. Дробата лата. Еве си најдов тука староседоци, си пијат ракија и си јадат салата. Од Југословенската СФРЈ република. Е, сега да се справимо на Грција било, јас бидев Драгош. Она било грчко село онде. А од тука дојдов јас, значи онда му е неа Битола. Значи, натаму Битола, натаму. Натаму, значи натаму Драгош од оваа страна. Натаму Драгош. А Скривница да кај е таа шо велеше? Која? Скривница шо веќе има долу. А таа е ваму, ваму. А? Бандарата? Бандарата? Бамо? А, на значи. Ето во селото. Ово е Драгош? Да. Е, па добро го најдовме се, значи. Врб со зло. Пушко таму. Значи, од овде се влега. И долу соби много има? Не, не знам, не знам. Ама 100% голема скривница е? Изгледа голема, не си цел манастир. Ето така, може да се продолжите со ракивчето. Благодарим. Може да си снимеш уште малку. Иначе да той ми го бладисваше клубо. Ама не го барете на одморе оти. Да. Може да си снимеш селото уште малце вака, потом оди. И тамам да се фати уво. Кажеш оти много жители има? Ке се видат сите, да се не види. Ке се видат сите. Дори тројца. И плюс има, ама добро има и селени. Добро има цело, сите се Австралија. Австралија ке си гледат тамо, ти на Ютуб го гледат ова. Да. Ете така. Можеш и век да снимиш пока?
А сега се одјавуваме и пак ќе се јавиме во живо од Драгош и манастиро Свети Илија. Еве го таму. Чао. Може плей. Се враќаме после клипчето и бевме застанати кај чочеците и ората. Сакам да ви за веселите ромски свадби. Сакам да ви предложам. Што во свето нема толку весели како дека... на нашиот Бајро. Најголемите свадби ги правиме ние ромите како роми. Сакам да ви кажам дека не комуницирате. Како сакам да бидам искрен. Господин Палео ме знае, еден од најдобрите брендови сум јас од интернационалите, значи и јас сум ром. Сакам да ви кажам дека сум ѓупче, ама имам земана странка ќупе, кој живе во Дизелдорф. Германче, кој живе вистински со држављанство во Дизелдорф, кој вистински јас ја зедам. Колку време трат свадбите? Свадбите трат, свадбите наши трат, значи, кој ќе одиме по невеста, ја земаме невестата, давам бакшиш 1000-2000 евра, си ја земаме невестата, одиме во Маршал Тито улица Широк Сокак. Широк Сокак. Значи таму правиме кеф пред шадрван наш, пред кефо наш, пред сите кафичи и комуницираме. Било Арена, било Премиер, Примо, Бимо Каелен, Примо Белата куќа, било и сите ресторани што постојат во Битола. Хотел Битола, Хотел Соколски, хотел и сите хотели во центарот на хотел има, Битола. Е, хотел има нон-стоп. Сега таму Дениро, кој се? Дениро има многу хотели. Ги поздравувам сите хотели. А има некои специјални адети после ората? Да ти кажам кој ќе одиме по адети. Не, не како кај нас има поинакви некои. Значи, одиме по адети. Сватојте нивни. Мови темпераментен народ сте сите играте. Темпераментен сите Чач. Весели народ. Играме со чочек, влегваме таму. Значи треба да му однесиш пари, пиво, ракија, бакшиш и пари. Значи кажав пари, пиво, ракија, сокој. Сакам да ви кажам дека се едни од нашите свадби најскапи во цела Македонија. Сакам да ви кажам Гостивар, Тетело, Кичево, Кавадарци, Неготино, Струмица, Берово, Делчево, Дојран. Сакам да ви кажам Бујановац, Ниш, Крагуевац. Ниш, на убе свадби се пеат ромски. Ниш, на убајте свадби. Ги поздравувам сите мои другари. Ко поздравувам најмногу Амдовски Северджан Клепачо. Кој шо вистински замина во континентите на Австралија, Америка, Норвешка, Данска, Швајцарија, Германија, Австрија, Тетово, Гостивар, Кичево, Кавадарци, Неготино, Струмица, Берово, Делчево, Кратово, Дојран и до цела земја што постои на цел свет. Ги поздравувам весели момци, како Душко и Берхан. Ги поздравувам млади момци, Бени го поздравувам. Бени нон-стоп? Бени нон-стоп го поздравувам. Од Вораче Крошо Беј. А имаме и наш одбитовен Бени, што стално се и го гледа там. Јасно ми е, да, точно. Го поздравувам господин Палео што ме повика на шоу. Ги поздравувам сите актери на музичко кој завршија. Го поздравувам зет ми мамер со виолината. Колка фамилија сте вие вака? Јас имам голема фамилија. Во членој колку? 10, 20? Во членој сум во Битола. Значи имам... Цветан Димов, Гинемале. Сакам да ви кажам во Козија. Тоа е по региони, значи. По региони, влегваме се. Реонски си имате расширен. Реонски, Гинемале. Кажано, Атпазар. Старско. Старско. Стара Битолска чаршија. В Пазар. Кај шо пиеше кафе, Кемал Ататурк. Одговорот ти е точен. Кај шо пиеше Кемал Ататурк кафе. Публиката значи, влегваме. Е скришна, има публика скришна. Влегваме. Цветан Димов, Гинемале. Имам сестра, имам зет, имам внуци, кој вистински влегва во Америка, кој вистински влегва во Швајцарија, Германија. А не некои скриени со бродој.
skrijeni su brodovi, pirati, ne mi treba. Ja sakam otvorim narod, kako je gospodin parat i kao gospodin svežio. Znači nije smo otvorim narod. I kaj da vlezim, jesme jasni. Mavam kompjuter, izlegvam jas. Abe si živemo dnes za dnes, me nema šo utre. Odgovor ti je točen. Utre, ko ke se razdeni, to ješke vidime. Dnešnji od den da opominime ni ubo. Jeden den, jeden život. Od ko ke izge sonce da dođe da zajedi, to je jeden den. Jeden cel život. Šo ne se slučava ovo jedan den? I ke se nasmeš, i ke naš drugarite. I ke prošete se okolička, i ke si proveš nešto. Abe šo ne? Počitovani... Ko si odiš kaj nevevčet od Germanija. Počitovani gospoda, počitovani gledaci. Голем поздрав до господин Пало. Сакам да комуницирам дека комуницирам со едни од вистинските народ кои постојат 2 милиони во Македонија. Значи, 2 милиони во Македонија. Испразнати се и македонци. Уште 6 милиони има македонци, знаеш? Уште 6 милиони во Сиднеј, во Мелбурн, во Перт. Уште 2 милиони од државата. Во Шведска, во Норвешка, во Данска. Уште 2 минути, јас мислев уште 2. Уште 6 милиони знам дека има по свету. Уште 6 милиони, господин Валјо. Во Канада, македончина, ромчина, било како, во што со македонско државјанство. Одговорот е точен. Во Канада, во Америка, во Австралија, во Европа, Германија, Шведска, абе сегде, кај не. Значи сите испраќаме голем поздрав со господин. Зато джаве не е песната, та ние не сме саде тука. Точно. Та ние не сме саде овде, ние сме по целиот свет. Одговорот е точен. Расширени. Ladies and gentlemen! Ladies and gentlemen, Muhammad Ali Cassius Clay. Yes, this is the people from Macedonian organization Fitness Studio Paljo. Many greetings to the all Macedonian people who live to the other countries like United States, Australia, Sweden, yes, Deutschland, Germany, Sweden. Kako na Eurovizija, Macedonia. Schweiz. 10 points. Yes. Yes, brother. Значи, еве, се наоѓаме при крајот на емисијата. Можеме да се одјавиме и да ги поздравиме гостите. Еве, прв ти, поздрави ги сите, после јас на крајот ќе ја завршам. Сакам да ги поздравам сите медиуми во центарот Македонија. Што ми најдено сите во живото, поздрави сите. Што ми симат најдено во сите во живото. Значи, ги поздравувам како прво Трпчевски Таше Плодност, како Лео Компани, како Печо Пријатели, како магнети Гучи Симбол, Дже Спорта, Милениум, Лектира, Инстикт, Инфинити, Позитив, Барфлай и Гучи, Триангл, Паузе, Барум. Контац 1 и 2. Значи го поздравувам Интермецо, ги поздравувам дома, ги поздравувам сите во централата на Македонија, ги поздравувам сите кафечи во центарот на градо, екстра поздрав до шемата Конект 1 и Конект 2. And thank you to the Academy for this Шкрепата in. Ги поздравувам сите во центарот на градо, ги поздравувам моите спонзори што постојат, Игнасија Стил, кој работи со плочка и ламинат, кој е вистински дојден од Швајцарија екстра за господин Свежио, кој е вистински спонзориза за господин Свежио да му помогне на целиот свет. Значи можеме да се одјавиме од емисијата, поздрав до гледачите на Битола, Демиркиса, Ресен, Охрид, Кичево, Тетово, Гостивар, Тетово, Кавадарци, Негодино, Струмица, Берово, Делчево, Дојран, Кратово. Што не гледат во Австралија, во Америка, во Канада, во поздрав Европа. Поздрав голем до Преформанс, до Грозијето, до Басмата, YouTube, до сите, до Сътки, до Джани. До наредната емисија Ток Шоу Пало. Ladies and gentlemen, дали поздрав до Срикоми. Вечерашната свежина. До Срикоми Рифат, до Срикоми Султан, до Джингало. И можеме да се заминиме во бифето, само да чека пијачката. Пава шо дојде. Одиме во бифето сега. Чао. Мана, мана. Мана, мана. Мана, мана. Мана, мана. Мана, мана. Мана, мана. Мана, мана.